Електрификацијата на Volkswagen, иако со многу предизвици, се одвива со брзо темпо. Една година пред предвидената динамика од Wolfsburg информираа дека ја достигнале проектираната количина од 500.000 електрични возила од гамата ID и дека се прават големи напори да се испорачаат за останатиот број на нарачки кој е голем. Имено, Volkswagen прави се што може, што е можно побрзо да достави уште приближно 135.000 ID модели, што се нарачани од купувачите. Сепак, се уште напнатата ситуација со снабдувањето со делови постојано води до прилагодување на производството. Volkswagen гледа на семејството ID како на пионер во областа на софтверската интеграција. Производителот континуирано им обезбедува ажурирање на собствениците на своите електрични возила преку воздух. На овој начин, автомобилот останува ажуриран во текот на својот животен циклус и постојано се подобрува со нови функции. Модуларниот комплет за електричен погон е клучен за забрзаното засилување на глобалната електрична офанзива на компанијата. Архитектурата на возилото од Volkswagen, специјално развиена за електричен погон, нуди долг обсек и многу внатрешен простор. MEB е техничката основа за целосно електричните и целосно поврзаните автомобили на семејството ID. Фокусирајќи се на чисто електричниот погон и употребливоста за возилата од различни класи во целата групација Volkswagen, MEB овозможува економии на обем и на тој начин ги намалува трошоците за е-мобилност.